мислам дека ова е последно потпишување. За крај, со кој друг, ако не со нашиот Младински културен центар, синоним за младински активности во регионот, нас ни се битни пак партнери, бидејќи тие работаат со сите генерации на млади луѓе и многу е битно да имаме соработка на заеднички проекти, за да ги насочиме нашите млади луѓе, како што реков, да останат дома. Почитуван ректоре, почитувани присутни, ми претставува особена чест и задоволство што сме дел од овој отворен ден, како Младински културен центар Битола, во соработка со Агенцијата за вработување, со Регионалната стопанска комора. Нашиот придонес беше организирање на Денот за кариера, тоа значи нудење на слободни работни места од преку дваесетина компании кои се присутни тука на денешниот настан, директно поврзување во иновативни, брзорастечки компании, мали и средни претпријатија, кои можат да понудат можност за младите да го најдат своето вработување или својот кариерен развој да го насочат во останување во Битола, во својот град. Исто така, промовираме денес и можност за вклучување на 24 млади дипломирани студенти од УКЛО во дигиталната платформа за предприемничко учење Ентек, која наскоро ќе започне со своја работа и која ќе нуди исто така не само учење преку дигитални алатки, туку и поврзување со студентите од соседна Република Грција. Тоа на што ние го нудиме денес и јас се надевам дека ова е само еден почеток на подлабока и подолгорочна соработка со универзитетот и со сите оние кои работат на полето на младинската невработеност. Ви благодарам уште еднаш и ве поздравувам. Овој ден е отворен за сите, има отворени можности за сите и ви посакувам на сите успешен ден. Благодарам.